Сѐ повеќе станува неизвесно дали уставните промени ќе бидат спроведени во текот на оваа година. Доколку не се завршат уставните измени, односно промената на уставните измени до крајот на годината, паузира целиот процес на преговори со Европската Унија и можеме да влеземе во една ситуација на изолација. Изградбата на коридорот 8 и 10Д под диоптрија на домашната и меѓународна јавност. Замислете, автопатот Скопје-Охрид, прикажувајќи го како некаков си етнички интерес на Албанците, враќајќи еден дискурс на 90-тите кој што мислевме дека го надминавме. Тоа ме плаши. Ова другото со транспарентноста, до крај да се оди. Белград, дете уби деца, Скопје, деца силувале дете. Насилникот полесно се препознава од жртвата и жртвите најчесто долго време молчат. Општеството ни е милитантно, лидерите ни се милитантни и сѐ што се случува е проблематично од аспект на вредности кои децата ќе ги впиваат, бидејќи тие тоа што го гледаат, тоа го прават. И во услови на криза расте побарувачката на нови возила, а растат воедно и цените на возилата. Падна производството на автомобили за 30%, но профитот на големите компании е нараснат до 40%. Гледајте Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.